Се ближи епилогот на ланската сообраќајна несреќа во која автономен автомобил на Убер прегази жена која невнимателно преминуваше улица. Овој немил настан уште од почетокот го следеа контроверзии, но неговиот расплет сега тргна во апсурдна насока. Истрагата покажа дека софтверот ја препознал жртвата, но автомобилот не реагирал и не закочил. И покрај ова, обвинителството сепак одлучи да го ослободи Убер од одговорноста, а приватна тужба нема да следи, бидејќи компанијата вонсудски исплати одштета на семејството на настраданата жена. Така, виновник за првата сообраќајна несреќа со жртва на еден самовознички автомобил ќе биде возачот, кој во критичниот момент гледал телевизија на својот мобилен телефон. За тоа колку ова потврдува до каде е технолошкиот развој и подготвеноста на легислативата и општеството да ги прифати автономните возила, ќе се воздржиме од коментар.